според новинарски информации, во владата имало жестоки дебати дека центар не смее да падне. Изјавата е, од оно што го дознав, дека доколку падне центар, ќе има наскоро воден избори. Зошто знаеме сите? Ревизијата на Скопје 2014 ќе започне од адресата на Советот, односно на Обштината Центар, меѓутоа завршната адреса ќе биде влада на Република Македонија. Ќе се дознае на кој начин и како се трошени парите на граѓаните од Центар, од Скопје и од Македонија. Мене ми е сосема јасен нивниот страф и велам дека тој страф е повеќе од оправдан кај нив.